Со изложба на уметнички дела од ориз, Кочани ги почна Деновите на белото злато. Изложени се вкупно 30 дела, насловени како „Будење во внатрешноста“, дело на Снежана Лазарова од Велес. Вообичаено овој материјал се користи за храна, но овде се покажува како хармонизирање на два материјала, тоа се кочанскиот ориз и синаповото зрно, односно црниот синап, кој како соединување на двете контрастни, крајно контрастни бои, природни, се вкомпонира во идеален израз на едно уметничко чувствување на уметник. Сите дела се направени во една специфична техника која е карактеристична за оваа авторка. Техниката се вика Луна, таа е создадена од мене лично, со усовршување на технологијата, создадена е техниката Луна и таа се одликува со тоа што се создаваат уметнички слики со помош исклучиво на кочански ориз и на синапово црно семе, без дообојување со други бои било какви. Ликовната изложба „Будење во внатрешноста“ е прва содржина со која започна 24-тото издание на Деновите на кочанскиот ориз, кој ќе трае до почетокот на месец октомври.